Во завршна фаза е целосната реконструкција на повеќе улици во Скопско Визбегово во вредност од 14 милиони денари. Покрај ова се работи на 7 километри асфалтна мрежа и патишта во општината, изјави лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на денешната посета на општина Бутел, каде изврши увид во градежните активности на дел од ветените проекти. Во тек е градба на, односно асфалтирање на улица од 2,5 километри, тоа се повеќе улици од 2,5 километри, кои што досега не биле асфалтирани, луѓето оделе во кал, оделе во многу лоши услови. Ова село, оваа населба постојано расте, се градат многу нови куќи, многу луѓе си градат живеалишта тука, така што населбата драстично се шири и од тој аспект градоначалникот проценил дека е важно што побрзо да им изгради, односно асфалтира пат. Патот ќе биде готов за околу месец и половина, некаде на почетокот на октомври, веќе се започнати градежните активности. Имав средба со жителите таму, тие се многу задоволни заради тоа, така што станува збор за инвестиција од околу 13,5 милиони денари, која што ќе значи многу за луѓето што живеат таму. Груевски беше во посета и на основното училиште Климент Охридски во Бутел, кое целосно се реконструира, а во завршна фаза е и реновирањето на физкултурната сала во вредност од над 10 милиони денари. Реновирање на кровот, реновирање на фасадата, ставање на нова енергетска фасада, внатрешно реновирање на училиштето, реновирање на спортската сала и набавка на нова опрема, на клупи, на столчиња, на шкафови и така натаму, така што се е целосно обновено не само ова училиште, туку сите училишта во општината. Груевски истакна дека во оваа општина во изминатите неколку години се реализирани низа инфраструктурни проекти кои биле дел од програмата на неговата партија.